Откако настапија на годинешното фестивалско издание на Охридско лето, синоќа и прилепчани имаа исклучителна можност да уживаат во музиката и танцот што го изведоа уметниците од кубанскиот бенд Екос Фламенго во рамките на така наречената Кубанска вечер, што Центарот за култура Марко Цепенков ја реализира во соработка со Општина Прилеп. Настапот е дел од европската турнеја што ја има членовите на Екос, кои се танчери со талент на високо техничко ниво, бидејќи се обучувани од најдобрите педагози и кубански кореографи. Еден од основачите на Екос Фламенго, прима балерината, кореограф и уметнички директор Ана Роса Менесес, не го криеше задоволството од реакциите на публиката за популарната кубанска музика. Hola, estamos por primera vez en Macedonia, por primera vez en Prilep. Здраво, ова е нашиот прв пат во Прилеп, прв пат во Македонија сме ние тука. Така да ќе реализираме програмата три месеца во Европа и во Балканот, каде што ќе ја презентираме кубанската култура, уметност низ фламенго. Значи, карактеристично е тоа што ќе има танц со играње и во живо музика. Типични кубански ритмови, како што се румба, сон, гуаера. Estuvimos también en el Festival de Flamenco de Verano de Ohrid. Fue nuestra primera presentación. Овој проект ја воодушевува публиката насекаде. По Прилеп ќе настапат и во Србија, а ќе ги опфатат и Босна и Херцеговина, Црна Гора, Албанија, Бугарија и Грција.